По поразот минатото коло од Велешки борец на свој терен, екипата на Штипска бригалница својот напревар од петото коло го игра на гости кај Тиквеш. Самите играчи знаат дека оваа екипа е доста квалитетна и е конкурент за висок пласман, но председателот на фудбалскиот клуб Брегалница Елмир Мандак верува дека Штипските сини од Кавадарци ќе се вратат со цел плен, а тоа се три бода. Ја очекувам голема борба. Знаеме дека Тиквеш е многу квалитетна екипа за оваа лига, имаат искусен тренер. Меѓутоа јас верувам во нашите играчи, во нашиот стручен штаб. После направената анализа од претходниот надпревар со борец, мислам дека екипата ќе одигра далеку подобро на овој надпревар, ќе ги освоиме тие три значени бода за нас. Шефот на стручниот штаб Емил Грнев знае за каков противник се работи. Ја анализирал нивната игра, ги знае слабостите на Тиквеш и верува во своите играчи. Сите сме максимално спремни, подготвени за утрешниот надпревар. Не очекува еден тежок надпревар, но сепак се надевам дека доколку нашите играчи одиграат на она потребно ниво, дека ќе дојдеме до посокуваната победа и ќе ги задржиме шансите за првото место. Играчите се самоуверени и веруваат во победа. Не останува да излеземе, да одиграме еден добар надпревар, пожртвувано, и мислам дека победата нема да изостане. Брегалница се наоѓа на второто место на второлигашката табела со 9 бодови, 3 победи и 1 пораз, додека Тиквеш е шести, без пораз, со скоро една победа и 3 нерешени.